Пад од седум позиции. Во најновиот извештај Doing Business на Светската банка, Македонија е на 17-тото место, за разлика од лани кога беше на 10-тото. Влошување на бизнис климата е забележано во повеќе категории: основање на компанија, обезбедување на кредит, спроведување на договореното. Во другите области резултатот е ист како и минатата година. Ова заедно со напредокот на другите држави не спушти подолу на листата. Иако во извештајот е јасно дека Македонија стои полошо, од владата велат дека било подобро. Во ранг листата за 2020 година, кај три индикатори има напредок: добивање градежни дозволи, пристап до електрична енергија и спроведување договори. Но токму во категоријата спроведување на договори лани сме имале 67,79 поени, а годинава 66,0. Разликата во рангирањето делумно се должи и на новата методологија. Светска банка нотира и дека е отежнато менаџирањето со работната сила. Земјата ја намали должината на пробниот период при вработување од 6 на 4 месеци. Воведе приоритетни правила за прогласување технолошки вишок и повторно вработување и ја зголеми исплатата на отпремнини. Македонија сепак останува лидер во регионот. Србија е 44-та, Косово 57-мо, Бугарија 61-ва, Грција 79-та и Албанија 82-ра. Земјава беше највисоко рангирана во 2016-та, кога беше 10-та во светот според леснотијата за водење бизнис. Напредокот во рангирањето започна пред десетина години со спроведување на бројни реформи кои не кренаа од долниот во горниот дел од табелата во извештаите на Светската банка. Во 2008-та Македонија беше на 69-та позиција.